Малите сипаници, односно морбилите, се сериозна болест која честопати родителите ја игнорираат и ги оставаат своите деца невакцинирани. Како што објаснуваат лекарите специјалисти, компликациите од оваа болест се тешки, а во некои случаи и фатални. Специјалистот по инфективни болести Жарко Караџовски објаснува за Алсат дека родителите не треба да се плашат од вакцинацијата, бидејќи вели таа не претставува никаква опасност по здравјето на децата. Клиничката слика може да биде тешка кај сите возрасни групи. Кај возрасните групи кои што имаат поготово компликации, таа може да биде смртоносна. Да се разбереме, тука не станува збор дали дете од 1 година или од 3 години или од 4 години. Иста е кај сите. Доколку воспаление на бели дробови се добие, тешки проливи или оштетување на централниот нервен систем, секој може да изгуби глава. Значи, немаме да речеме ова е помалку важно или она е помалку важно. Болеста може секогаш да заврши смртно. Меѓутоа, компликациите на болеста се битни, тоа е прво, манифестациите на болеста се битни и она што го велиме ние од имунитетот на организмот зависи. Некој има појак имунитет, ќе издржи полесно болеста. Некој друг ќе легне од оваа болест и со денови има да има тешка клиничка слика. Караџовски појаснува дека имуниот систем кај децата може да се бори против многу микроби, но има болести кои не може да ги совлада. Тоа е причината поради која е потребна вакцина, која го зајакнува имунитетот. Според него, една обична диареја или лесна настинка не може да биде пречка за одложување на вакцинацијата. Немојте да мислите дека секоја температуричка или секое кивање и кашлање и не го вакцинираме. А тоа е континуирана температура повеќе од 3 дена, над 38, и исто така други клинички знаци кои што укажуваат дека се работи за потешко заболување. Едно или две проливчиња не значи дека детето не може да прими вакцина. Караџовски апелира до родителите да не одлучуваат на своја рака и да не дозволуваат за вакви болести и за судбината на нивните деца заклучоци да донесуваат од она што го читаат на социјалните мрежи. Не може родителот на своја глава и своја рука да каже не може да се вакцинира. И трета работа, тргнете ги на страна социјалните мрежи во делот кој смее, а кој не смее и која болест смее да се вакцинира. Социјалните мрежи можеби за некоја друга работа може да користат. Меѓутоа, во овој момент за ова заболување само негативно влијаат врз населението. Инаку првите симптоми на малите сипаници се кивање, кашлање, висока температура и црвени точки по телото.